Се наоѓаме во центарот на градот, всушност во дворот на Соборниот храм, каде и обично секоја година се случува и главната велигденска прослава. Јас можам да кажам дека веќе се почнати подготовките, како што може да забележите во дворот, и веќе го замолам колегата да се сврти да видите дека веќе и бината се подготвува. Се местат бините, се украсува дворот, за да се пречекаат сите верници вечерва да дојдат на прославување на Велигден во Соборниот храм. Денеска е Велика сабота, денот кој што ги спојува раснувањето и радоста, кога вечерва после 12 ќе се направат три круга околу Соборниот храм и ќе се каже „Христос воскресе“ и ќе се чукнеме сите со јајца, ќе си посакаме среќен Велигден, ќе си посакаме здравје пред се, радост, среќа, берекет во домот. Оние кои што ги испочитувале 40 дена велигденски пост, ќе останат вечерва по 12 часот да се причестат. Оние кои што се дојдени само да го прослават Велигден заедно со пријателите, ќе можат во кругот на Соборниот храм да присуствуваат на прославата, на забавата. Инаку морам да напоменам, како и секоја година, веројатно веќе и знаат граѓаните, дека Партизанска и уличките кои што се околу Соборниот храм по 18 часот ќе бидат затворени. Верувам дека и многу граѓани не гледаат сега, си ги прават последните подготовки во домаќинствата, во семејствата, се вапцуваат и последните јајца кои што им останале, се подготвуваат кошничките, да им се дадат на најмилите, на најмалите, пред се на внучињата, можеби, се подготвува трпезата за ручек, посебно за утрешниот велигденски ручек, кој што по мене е и најубавиот момент кога ќе се собереме цело семејство и ќе си го прославиме овој најголем христијански празник.